Last time things weren't quite like what we want. Thinking it was just fine, it did look right as it was. Now we come around after all we've done, back to where it started from. Денес заедно ќе уживаме во неговиот сопствен музички универзум. Се дружиме со одличниот Јон Ајдини, веројатно попознат за многумина како Јон Ајди. Кога во светот инаку денес многумина од нас се обидуваат да ја споделат својата креација, визија, како би го понудиле производот на бројната публика, на милион различни канали, платформи, медиуми за промоција на својот сопствен занает. На Јон Ајди тоа му доаѓа сосема природно и нетенденциозно. Неговата музика денес се емитува на радиостаници низ светот, како во Соединетите Американски Држави, Велика Британија, Германија, Швајцарија, Грција, Хрватска, Албанија, Косово и така натаму. Со најновиот сингл Ghosts го издаде и првиот истоименуван студиски албум, со што заокружува една етапа од својата кариера. Албумот содржи песни од почетоците на неговата кариера и претставува своевидно животно патување низ последните шест години. Секоја песна е слика на неговата душа во посебен период од животот. What I hold. And all I've come to find in front of my eyes is nothing that I've known in a while. Да, Ghosts е некако као заокружување на оваа фаза на моето креирање, на мојата музичка кариера. Како дојдовме до тоа е, има, мислам, песни, неколку песни што јас сметав дека се добро би звучеле заедно, ги спакувавме, се девет песни, кои што ги спакувавме и одат убаво една со друга. Песни што сум ги објавувал преку годините. И заедно со Ghosts, која беше и последниот сингл исто така, го објавивме и албумот. Wish I could save all this from getting away with time. Wish you could stay with me through it all. Сингловите ги реализира на англиски јазик, бидејќи неговиот обид е да вклучи слушатели на неговата уметност од целиот свет. За неговиот албум, неколку еминентни музички критичари, како Дејв Френклин во The Big Takeover, ги споделија своите први рецензии и критики за овој проект. Музиката јас ја пишувам на англиски јазик. Мислам, причината најголема е за да се фати поголема публика. И тоа и се случува за среќа. Но да, многу често и се случува и луѓето од овде да ги слушаат песните на радио и да не знаат дека сум од овде. Сите го кажуваат тоа као начин на некој, како некој комплимент, што за мене да ми значи многу, пошто со таа музика, мислам, имаме домашна музика убаво, но и сепак има доволно музика во светот која што има за истражување и се учи од сегде, така што ако ми тоа е стандардот на кој што ми ја ставаат, ја оценуваат мојата музика, секако дека го прифаќам као комплимент и као добар коментар. Going through hell, still falling for you. Got me calling for Песните се љубовни сепак и највеќето се, мислам, не највеќето, туку сите песни се за моето искуство во тој свет. Тоа што највеќе јас гледав кога го комплетиравме албумот, можеби беше звучниот аспект на песните. Така што кога да тече албумот, кога луѓето го пуштаат да можат да го слушаат од почеток до крај. Иако има песни кои што се различни меѓу себе, сепак да биде континуирано тоа слушањето. И мислам дека направивме добра оценка и добра на кои песни би оделе така редоследот и кои песни би оделе една со друга. Јон Ајди има свое учество и на настапи на бројни сцени и фестивали, како Sunny Hill Festival во Приштина, Live at Heart во Шведска, вклучувајќи го и националниот натпревар за песна на Евровизија. Во моментов е во преговори за нова турнеја каде е вклучена и Германија. Сега моментално гледаме да направиме нешто за во Германија за крајот на оваа есен. Би имале неколку свирки таму, но сега за сега е само тоа, секако дека гледаме можности каде што би свиреле и по фестивали. Има секакви, има многу разни фестивали кај што би сакал да свирам, но сега за сега најконкретно е тоа. Имам и други можности кои што во мојата глава календарот е фул со можности, но ќе видиме колку од нив ќе се остварат на вистина. Мислам, тоа што ми е битно е да бидат автентични песните, барем и највеќе во текстови. Мислам дека и тоа се слуша, слушателот и да не знае, мислам дека се приметува кога е нешто на кое што пејачот верува или не верува. И мене тоа ми испаднало, мислам, од почеток, јас уште од почеток не ги знаев ни сите акорди, ми беше битно да почнам да пишувам мои песни. Тоа го памтам и тоа е чувството што секогаш сум пробувал да го задржам и на тоа работам, и на тоа се враќам. Сега, тоа, да, за начинот на кој што би објавувал песни, така како што решив највеќе, дека функционира највеќе за мене, е ќе снимам албум, но песните сепак ќе ги издавам, ќе има сингл секој месец и пол. Така и сите песни би го добиле тоа, да, што сепак мислам дека ја заслужуваат. Некои песни можеби нема да би, и некои песни што можеби не се за синглови, ќе бидат синглови, само поради тоа, мислам, за да се покаже и можеби и на поинтересен начин целата приказна музичка на албумот. Турнејата што ја спремаме за Германија и песни, и повеќе песни. Тоа е сигурно нешто. И искрено да кажам, мислам, овој албум, овие песни новите што ги снимам се уште по, јас би рекол, и по експериментални, можеби. Експериментирам повеќе со звуци, така што мојата работа завршува во студиото. Другото останува се на слушателите. Тоа што очекувам и го барам од луѓето е, можеби, да го слушаат албумот, да видат кои песни можеби им се допаѓаат, им се свиѓаат, па тоа е највеќе што можам да очекувам. Здраво на сите гледачи на Утринска на Телма. Ова е Ghosts. Sitting here alone, sitting on these words. Been thinking about what I said was wrong. Ooh, ooh, don't care if you're here to stay. Ooh, ooh, but please don't break me, no. I'm still used to saying I hold your heart in mine, no. No reason to know why you leave me blind, no. Won't let this break my hope of getting it right. Not used to playing with ghosts. Waited too long, waited for your call. Feelings gone, guess I'm moving on. Ooh, ooh, won't throw the things away. Ooh, ooh, wish you the same. No, I'm still used to saying I hold your heart in mine. No, no reason to know why you leave me blind. No, won't let this break my hope of getting it right. Now you used to play with ghosts. No, I'm still used to saying I hold your heart in mine. No, no reason to know why you leave me blind. No, won't let this break my hope of getting it right. Now I used to play with ghosts. Whoa.